Роботот Теа или The Explosive Ivar го составивме во рок од десетина дена. Успеавме да составиме лифт систем кој ќе ги движи топките околу 120 сантима над Nexus кутиите. First Global Challenge претставува интернационален натпревар по роботика, каде што секоја година учествуваат 190 земји. Секоја година натпреварот се одржува на различни места во различни земји. Форматот на натпреварот претставува олимпијада, каде што тимови се натпреваруваат во една поголема алијанса, но истовремено и соработуваат за да решат некој еколошки проблем кој што символично се претставува преку роботиката, стемот, математиката. Колективно се работи за некоја подобра цел. Македонскиот тим се состои од пет средношколци и двајца ментори. Секој во тимот има своја улога, која што највеќе го бива. Дел се задолжени за склопување на роботот, еден е за програмирање на роботот, а друг е и па за графичкиот дизајн на роботот, како што гледате тука од страна. Роботот има мотори позади кои што ги придвижува тркалата. После имаме и уште дополнително тука една Omni Wheel тркало што се движи во сите правци. Имаме систем напред кој што ги спушта топките кои што се ставаат тука. Може максимум од две топки да собереме. Позади се компонентите кои што даваат тежина на роботот за да не падне кога се движи нагоре. За оваа година ќе уште не се игрите најавени, но најверојатно ќе ни служи најмногу како концепт за да може да направиме нешто ново во врска со игрите годинава што ќе бидат. Името на роботот е Теа, The Explosive Ivar. Сакавме да најдеме име кое што може да се создаде акроним поврзан со македонската култура, а исто така да произлезе име од него. Нашите цели за учество на турнирот најпрвин се да ја развиеме роботиката во Македонија и да покренеме свеста за тоа дека постои како поле кое што може да го прават средношколците. Нашата втора цел со учество на First Global Challenge е да воспоставиме повеќе контакт со странските земји и да покажеме дека Македонија може да го направи тоа. И третата цел е, се разбира, да победиме. First Global Challenge најпрвин започна во 2017 година во Вашингтон во Америка, која е основана од страна на Дин Камен, кој што е светски инженер и има многу придонесено за човештвото, но исто така и за учењето на младите, за STEM, математиката, роботиката и кревањето на свеста. Наредните цели ни се да го направиме целото ова како една култура во Македонија, со која што младите ќе можат да развиваат и да творат на тема роботика, да бидеме поконектирани малце со поактуелните случувања во Европа и во светот и да оствариме некоја соработка со која што младите ќе може да се унапредат, на пример во делот на 3D цртање, да може да го искористат тоа, да се прават на 3D принтери делови кои понатаму ќе ги имплементираат во некои проекти или продукти кои ќе помагаат, на пример, на нашата земја. Исто така сакаме да го развиеме ова со тоа што ќе дадеме апел за помош на самата организација која почнавме практично сами. Во иднина се надеваме на некои регионални натпревари, односно и на ниво на Македонија, со кое што ќе се поттикнат младите да имаат некој компетитивен дух и ќе се рашири културата.